Вода е најубава пијачка. И сега имам пари, имам камери и не знам што да правам со емисијава. И камери имам. И, а наши се камериве или се на Никола? Како? Странски служби? Па да ги поздравиме со еден аплауз странските служби. А се извинувам, вие сте со жолто комбе дојдени или пешки? Ирена, имаш емисија за водење, народ гледа. Абе, ме плаќаат за џабе. Ме излажи, бе. Кој народ ме гледа? Стварно народ ме гледа? А, стварно ми лупа срцето. Виде, значи, дечки, стварно, вака меѓу нас, ги имам сите предуслови, ама јас идеја немам. Уствари, имам идеја, ама ми е многу оригинална и не знам дали да ја споделам. Мојата оригинална идеја, да ви кажам, мојата оригинална идеја е да си го питам народот за идеја што да правам со мојата емисија. Може? Како мислиш? Ќе излезете, ќе видите. Првиот пункт е поставен пред седиштето на СДСМ. Ќе бидат отворени и други на многу други места. Секој граѓанин може да дојде и да ја остави својата идеја и да ја сподели неговата визија за Македонија. Не, дали вие, дали имате мозок? Дали имате мозок, јас пред седиштето на СДСМ, баш пред СДСМ? А дека сум комуњарка со етикета и тоа све, ВМРОвциве, како, ги заборавате? Или шо, сакате да ме избркаат од работа, а? Или од синдикат? Леле. Еј, од синдикат сум више избркана за греото. Добро бе, добро, добро, добро. СДСМ ја имаат идејата, ја имам и јас. Значи, заедно ја имаме идејата и ја нема никој друг. Затоа велам активизам, иницијативност. Посакувам бомбардирање со идеи. Сакаш уште бомби, ама дали стварно? Не, дали стварно уште бомби? ВМРО-ДПМНЕ е сервис на граѓаните. Зборуваме за платформа заради тоа што таа платформа ја изработуваме како визија на СДСМ и опозицијата. Тргнуваме, одиме. Четири тима во следниот период ќе ја поминат Македонија во градовите и во селата. Ќе излезете, ќе видите. Првиот пункт е поставен пред седиштето на СДСМ. Ќе бидат отворени и други на многу други места. Нашите тимови ќе бидат и на штандовите, во улиците, пред продавниците, на терените, на нивите, во фабриките, секаде каде што може да се чуе добра идеја. И сите граѓани, кои што многу често не прашуваат како да дадеме придонес. Еве вака да дадеме придонес. Да дадеме конкретен предлог во кој што веруваме и да го споделиме во дебата на сите овие 28 трибини. Започнуваме со трибини на кои ќе го образложиме нашиот концепт и ќе добиваме идеи од вас. Чекај, чекај. Ама потивко, потивко да израчунам. Тоа, четири тима, 28 трибини, 500 пункта, 8 милиарди евра. Леле, не, 8 милиарди идеи. Се измешав со инвестиции, превише имам. Искрено, мене ми е страв навечер, вака сами по улица, препорачувам да не одите, да не ви се улета некој со пушка, ви каже: „Руке у вис, идеите на Астал.“ Идеи на Астал и сам да си ги презентираш. Е, така.